Чекам во истото гласање, сакам да ви спомнам на сите вас. Дека не можат да бидат, не можат да бидат донесени никакви акти на советот ако има еднаков број на гласови за, еднаков број на гласови против и воздржан. Ова што констатиравте е грубо кршење на деловникот, на статутот и на законот. И, господин претседател, што го потпишате тоа што кажате, правите уште поголема грешка. Советот, општината влегла во правен вакуум. Тоа сакам да го напоменам, да знаете што понатаму ќе се случи. Имате 11 за, 11 против и еден воздржан. Актот не може да се третира така како вие што го кажавте и како што е. Актот не е донесен. Не, ние немаме одлука. И ќе видите многу брзо и од експерти, ќе видите како ќе биде ова третирано. Ова е уште поголема грешка од тоа што го направивте на претходната.